može da se živeje so 500 denari? Ne! Дали може да се живее со 1500? Не! Ги уценувале, ги заплашувале. Дури им се заканувале со животот на нивните близки, ако не ги измира долговите кон извршителите. Ова го изјавија дел од оштетените граѓани, кои денеска повторно излегоа на протест пред Министерството за правда и го кренаа гласот против извршителите. До надлежните порачаа да стават крај на незаконското извршување, затоа што, како што велат, ограбени се и немаат пари ни за леп. Пред врата ми мине и цело време ме пратат. Уценувања. Од полиција, пази. Од суди. И полиција ги мажот на судиката ме уценуваше. Ми се удвара да го прашам, ја го прашав него. Дали може јас да го исплашам неговото дете така? После 20 години ми барат пари за 2006 од 13.000, ми барат 6.000. Јас сум со бескршени ребра и повреден, не ми стига само за лекови. А плюс тоа што е најбитно, имам две деца, обисам и на факултет. Па не за мала сума, ме терети 60.000, 90.000. И на жирантите им запират 6.000 на едниот жирант, на другиот жирант 3.000, 9.000, а пензијата ми не ми е толку 9.000. Значи ова е стварно, значи немаме леп, значи ќе нема една детето да му дадам 50 денари за наш школа. А што се 50 денари? Од иницијативата Стоп за извршителите го повикаа Министерството за правда да стави крај на незаконското, како што велат, ограбување на народот или да си дадат оставки од функциите. Ако не го слушаат гласот на граѓаните, тогаш не треба да седат во столиците и фотелите во кои што седат. Тие седат и се греат горе со парите на граѓаните. Ние ги платиме со наши пари. Нека си дадат оставки, ќе го решиме ние проблемот. Институциите се на граѓаните, не се на политичарите. Граѓаните ги гласат за да ги извршуваат законите, да постапуваат согласно на закон. Организаторите на протестот најавија дека нема да се откажат од притисокот врз надлежните и, како што велат, секој вторник им дишат во врат, додека не се изврши ревизија и се повлечат решенијата за извршување на околу 100.000 засегнати граѓани.